Отворени денови на Фондот за здравство е новиот проект кој од денеска започнува со имплементација од Струмица. Граѓаните ќе имаат можност одблиску да се запознаат со работата на оваа институција, но ќе можат по многу поедноставен начин во соработка со вработените да ги решат своите проблеми, да се запознаат со своите права кои произлегуваат од Законот за здравствено осигурување. Да претстават одреден проблем кој што го имаат, а нашите служби ќе бидат на соодветно високо ниво да одговорат на сите нивни прашања и да се обидат да го решат секој нивни проблем кој што може да го имаат. Ова е случај затоа што ние постоиме токму за осигурениците и нивните права ни се и наш приоритет. Од Фондот за здравствено осигурување Македонија се надеваат дека, како и досега, транспарентноста на оваа институција ќе биде на високо ниво. Осигурениците од регионот ќе можат покрај своите барања да доставуваат и свои предлози и идеи за реализација кои ќе ја подобрат работата, а воедно ќе бидат и во олеснителна околност за сите. Денеска сакавме и фигуративно Денот на здравјето воедно да бидеме присутни со нашите осигуреници. Направивме еден избор денеска тоа да биде Струмица, бидејќи Струмица е еден од најголемите градови, каде што, за среќа можам да кажам, функционира, и тоа го видовме и сега, функционира беспрекорно. Се надевам дека во иднина исто така ќе биде во функција. Сите забелешки кои фактички тоа што го кажа и директорот во врска со отворените денови, сакаме да бидеме поблиску до нашите осигуреници, воедно и сите нивни забелешки кои можат да бидат ставени во функција, да бидат превземени во обзир. Двајцата директори Сашо Стефановски и Орхан Рамадани денеска покрај официјалната посета се сретнаа и со осигурениците кои денеска беа во посета на оваа институција, запрашани околу работата на истата, бариерите и проблемите со кои се соочуваат.